Откако беше завршено асфалтирањето на улица Радански пат, Општина Штип продолжува со инфраструктурната инвазија во градот. Од денес започнуваат подготвителните активности за асфалтирање на улица Драги Крупишки во населбата Дузлак, а веќе утре за асфалтирање ќе се подготвува улицата Лески во населба Баби. Иако беше најавено дека работите ќе започнат на двете улици истовремено, поради технички причини асфалтирањето на улицата Лески ќе започне утре изутрина. Како што најави градоначалникот на Општина Штип, примариус магистар Илчо Захариев, интензивно се асфалтираат улиците, еве тоа се и потврдува и се покажува денес. Во раните утрински часови почна да се греба улицата Драги Крупишки во населба Дузлак. Таа ќе биде долга некаде околу пола километар, вкупно околу 4000 метри квадратни ќе бидат изгребани денес. Се очекува до среда, евентуално четврток да биде завршена улицата. Од Општина Штип апелираат жителите на улицата Драги Крупишки да бидат трпеливи. Исто и жителите на улицата Лески, каде според проценките на Југов работите ќе бидат завршени до крајот на оваа недела. Вредноста на проектот за асфалтирање на овие улици е 4 100 000 денари, од кои 1 700 000 денари за Драги Крупишки и 2 400 000 денари за улицата Лески. Потоа ќе следуваат активности на крак од улица Пиринска до спој со улицата Карл Маркс кај локацијата Дугле, уредување на улиците во Чардаклија, кои исто така ќе добијат асфалт, а ќе се работи и во населбата Долна Железничка. Што се однесува на Горна Железничка, градоначалникот на Општина Штип, примариус магистар Илчо Захариев, своевремено најави дека поради тоа што таму е неопходно прво да се промени водоводната и канализациона мрежа, ќе одземе повеќе време, но дека до крајот на летото и жителите на оваа урбана заедница ќе добијат асфалтирани улици.